Заедничка цел на македонската влада и на Франција е зајакнување на капацитетите на македонската администрација во насока Република Македонија во моментот кога ќе стане членка на Европската Унија, да има модерна, ефикасна и професионална администрација, беше кажано на отворањето на конференцијата ЕУ фондови, комуникациска стратегија и инструменти во организација на Секретаријатот за европски прашања и Француската амбасада во Македонија, во рамки на програмата за висока административна школа. Според вицепремиерот за европски прашања Васко Наумовски, кој ја отвори конференцијата во придружба на францускиот амбасадор Жан-Клод Шлумберже и шефот на делегацијата на Европската Унија, амбасадорот Петер Соресен, рече дека целта на конференцијата е зголемување на ефикасноста и ефективноста на работата на секторите во државната администрација кои се директно инволвирани во работата со ИПА фондовите, и тоа во насока на зајакнување на стратегиите за нивна комуникација со јавноста, рече Наумовски. Амбасадорот Шлумберже истакна дека се продлабочува и се воспоставува тесна соработка со СЕП, со што се овозможува согледување на европските проблематики. Во рамки на интеграцијата на Република Македонија во Европската Унија се воспоставуваат ИПА фондовите, а заедничка цел е добро да се комуницира за и со овој финансиски инструмент.